Наградите од државните надпревари како да се резервирани за учениците од Средното општинско училиште Ѓорче Петров од Прилеп. За само 2 недели учениците од ово училиште освоија 4 први, 1 втора и 3 трети награди на државните надпревари и учества на голем број проекти. Ова е само уште еден мотив плюс како за учениците, така и за наставниците да продолжат со уште поголема амбиција во иднина да ги реализираат своите активности. На националниот надпревар на ученички компании што се одржа во Струга при крајот на месец април, нашата ученичка компанија го освои првото место, така што учениците заедно со нивната менторка професорката Христина Петковска-Димеска ќе одат во Италија на европски надпревар за ученички компании во организација на Junior Achievement Македонија. Станува збор за представување на производ чоколаден пробиотик збогатен со витамин С. Наградата била освоена во конкуренција на 24 ученички компании, односно во конкуренција на ученици средношколци од скоро сите градови во Македонија. Нашата ученичка компанија Чокопродбио го освои првото место на националниот надпревар организиран од Junior Achievement Македонија, поддржан од Агенцијата за меѓународен развој USAID и Агенцијата за поддршка на предприемништвото на Република Македонија. На овој надпревар, кој се одвиваше во 2 дена, се надпреварувавме со видео кој траеше од 30 секунди, презентација од 3 минути при која што учениците беа испрашувани од жири комисија на англиски и македонски јазик. Понатаму имавме добро уреден штанд, исто така кој што го оценуваше жири комисијата и претходно испратен компаниски извештај. Во врска со производот најпрвен, значи имавме чоколаден пробиотик кој што беше збогатен со витамин С и идејата не поттикна од тоа да создадеме она сладко задоволство кај младите, да го претвориме во една здрава навистина навика и сите оние предизвици кои што си идат сами по себе со земање на таблетарна терапија и слично, да ги претвориме во едно малку поинакво и полесно искуство. Во врска со наградата добивме дипломи од самата организација, која што овој проект е поддржан од доста разни компании од приватен сектор, како и од Министерството за образование и наука. Добивме исто така ваучери од академии, односно Киншифт академијата и академија СЕМОС, во вредност на сите по 200 евра, кои што ние можеме самите да ги искористиме при запишување на една од нивните академии, кои што тие ги имаат понудено во својот избор. Во врска со искуството, нас не навистина мило што ја добивме оваа прва награда и што добивме можност да истражуваме уште повеќе, да го надоградуваме својот производ и нашата ученичка компанија и со тоа да добиеме предност пред сите, да бидеме дел, односно партиципанти од овој европски надпревар кој што навистина е едно големо искуство. Така предвидуваме, така гледавме од минатите години искуства, така да се надеваме на добра прилика за сите нас да се запознаеме многу подобро и со програмата, и со начинот на работа, и со организацијата како организатор на самиот настан. Освен како добри предприемачи, учениците од ово училиште се покажаа и како одлични иноватори. Исто така во Струга на Upshift Bootcampот за социјални иновации за намалување на загадувањето на воздухот, екипата на нашето училиште под менторство на професорката Ангела Кочовска го освои првото место и доби ваучер од 120.000 денари. Јас заедно со 5 ученици од нашето училиште развивавме социјална иновација за намалување на загадувањето на воздухот предизвикано од сообраќајот и учествувавме на надпревар кој што беше организиран од страна на Upshift од ЛИД. Меѓу 35 апликанти бевме избрани во 10 финалисти, кои што имавме можност да ја представиме нашата идеја на 3-дневен настан кој што се случуваше во Струга. Од 10 финалисти бевме избрани во првите 5 победнички тима, односно го освоивме првото место. Наградата ни е 120.000 денари, кои што треба да ги искористиме за да ја реализираме нашата идеја во училиштето. Иновацијата пред се е да го намалиме загадувањето на воздухот предизвикано од сообраќајот, односно на паркингот од нашето училиште. Јас како инженер по хемија имав идеја заедно со учениците да го намалиме преку хемиски процес со помош на титан диоксид преку фотокатализа.
Фудбалската пак екипа на средното училиште Ѓорче Петров го освои третото место на државното првенство Гимназијада Струга 2024 во фудбал во машка конкуренција под водство на професорот Зоран Димовски. Освоевме награда за голем фудбал на средните општински училишта. Во конкуренција од 130 училишта ние го задовме третото место Гимназијада 2024. Поносни сме и се гордееме на нашиот успех. До сега дали имате учествувано на други надпревари, други вакви награди освојувано? Немаме освојувано други награди. Ова ни е прва награда и прв пат се собираме како екипа. За до година се надеваме на поголем успех. Тие како генерација прв пат освојуваат, инаку училиштето има освојувано. Сме биле втори на ниво на Македонија во женски голем фудбал. 5 или 6 имаме учества на државни првенства, што и то представува успех, бидејќи да се пласирате на државно, обично во конкуренција на 4 или на 6 екипи. А еве, момчето спомна, не сум сигурен, имам некаде околу 130 имаме средни училишта во Република Македонија и сепак е успех. Се знае, најдобар успех е првото место, но ние имаме амбиции, бидејќи дечината што играа годинава, нека ми простат дечиња што им реквам, момците, четврта година само еден ученик ние, другите целиот тим го имаме и в година и се нададаме можеби на поголем успех. Најчесто се вели кога те бидува за се. Па ова непишано правило важи и за СОУ Ѓорче Петров, каде учениците освоја и први места на државниот надпревар организиран од страна на Сдруженијето на музички педагози на Република Македонија, кој што се одржа во Кичево. Ученичкиот музички бенд The Doctors од нашето училиште на државниот надпревар за музички бендови, организиран од Сдруженијето на музички педагози во Кичево на 14 мај, освои првата награда. Задоволство е да се работи со нив. Членови имаме тројца: Марко Становски, Вилијам Спирковски на тапани и уште бас гитара Ѓорги Петковски. Исто така на надпреварот, државниот надпревар, организиран исто од Сдруженијето на музички педагози за вокална интерпретација, ученичката Марија Котеска исто така освои прва награда. И ланската година имавме добиено прва награда, исто со бендот, и втора награда на регионалниот надпревар со вокална интерпретација со ученичката Марија Наумовска. Често пати учествуваме и на некои хуманитарни настани, прослави, представи организирани во рамките на училиштето, некогаш и во градот, така да задоволство е да се работи со ученици кои навистина си ја сакаат и професијата и сакаат да се ангажираат надвор од училишните клуби. СОУ Ѓорче Петров награди жнееше и по англиски јазик. На 11 мај, на два различни надпревари по англиски јазик, учениците ги освоја следните награди. Трето место на државниот надпревар Spelling Bee за ученичката Јана Василевска под менторство на професорката Емилија Ѓорѓиева Велковски. На државниот надпревар Елтам, второ место за ученичката Има Трајковска под менторство на професорката Марина Димовска и трето место за ученичката Меланија Јовановска под менторство на професорката Неда Ченто. Наставничката пак Наташа Ванчева е првиот стручен наставник-инструктор по практична настава, на кого му е доделено признанието за најхумана медицинска сестра за 2023 година, за даден особен придонес кон сестринската професија во нашата земја. Секоја година на 12 мај се одбележува Светскиот ден на медицинските сестри. Оваа година ми беше особена чест затоа што јас бев одбрана за една од најхуманите медицински сестри. Честа беше уште поголема, бидејќи јас сум и првиот стручен наставник по практична настава кој што ја доби оваа награда. Воедно ова не е само моја награда, ова е награда која што ја споделувам со сите мои ученици, бидејќи за да добиеш една ваква награда не можеш да работиш самостојно. Успесите на СОУ Ѓорче Петров се видливи и може да се најдат во многу полиња. Минатата недела подпишавме меморандум за соработка помеѓу ЛИД и нашето училиште за имплементација на програмата произлезена од проектот Коменаџирани средни училишта, кој ќе се спроведува во периодот од март 2024 до јуни 2025, повторно под менторство на колешката Ангела Кочовска, а одобрен е уште еден проект во соработка со ЛИД кој ќе се реализира од јануари 2025 година
со ученици од текстилно-кожарската струка под менторство на професорката Јулијана Поповска. Со истава професорка, втора година поред ќе учествуваме на моден настан во Битола под наслов Креативен ден за промоција и афирмација на модата, поддршка на стручното образование, поттик на предприемништво меѓу младите и валоризација на домашните брендови. Од ова средно училиште вела дека сите овие успеси се должат пред се на посветеноста и напорната и редовна работа на нивните наставници кон учениците и се надеваат дека ова ќе биде поттик за 9-оделенците да ја одберат својата идна професија токму во средното општинско училиште Ѓорче Петров.